Православните верници денес го чествуваат празникот Успение на Пресвета Богородица. Со голем црковно-народен собир празникот традиционално се одбележа во Лешок. Одбележувањето започна рано утрово со света архирејска литургија, чиноначалствувана од неговото високо преосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение на повеќе свештенослужители од Тетовското архирејско наместништво. Во својата беседа пред присутните верници, владиката Јосиф им порача на бизнисмените да го почитуваат празникот, односно овој ден да му го посветат на Бога, заедно со нивните вработени. Инаку согласно Законот за празниците на Република Македонија, 28 август е прогласен за неработен ден за граѓаните од православна вероисповед. Денешната проповед ми се поклопи со еден настан утринава кој што се случи рано од Сабајлево, бидејќи станав малку порано да прочитам по дворот на манастирот и приметив 15 жени кои беа дојдени во храмот, побараа малце порано да се отвори денеска црквата. Тоа и го направивме, да направат почит и чест кон Богородица. Бев чудоневиден зошто толку рано дошле уште во зорите да направат чест на Богомајката. Кога една од жените се отвори, кажа дека денеска е на работа во една конфекцијска фирма овде кај низ Тетово. Бидејќи знаете, денеска е неработен ден, црквата празнува, бев чудоневиден кога дознав дека и газдата, директорот е православен, уште толку се растажив. Бидејќи знаете, кај албанците и текако си ги почитуваат празниците и нема да работат на ваков тежок празник. Како владика може би им е должност да кажам, бидејќи сепак се нарушени тие верски права на нашите вернички денеска, би сакал една љубовна порака да пратам до тие газди, директори на тие фирми, совет, сепак сум владика, да внимаваат, бидејќи благослов нема од таа работа на вакви тешки празници да се работи. Би ги запрашал дали тие воопшто имале мајка, дали нивната мајка им садила некакви чувства на љубов, на емоции, и на крај дали биле на погребот на сосвената мајка, па да им забрана денеска да дојдат на нашите вернички овдека во храмот да го празнуваат Успението, упокојувањето на Богородица. Замислете каков настане тоа. Нека Бог по молитвите на Пресвета Богородица не помилува сите, ни дава разум, поголема љубов и поголема вера. Верниците денес ги посетуваат двата црковни храма на манастирскиот комплекс, подигнати во чест на Свети Атанаси и Пресвета Богородица, и палеа свеќи за здравје и спасение. По завршувањето на црковниот дел, верниците масовно се собраа во дворот на Лешочкиот манастир. Ги имаше од сите возрасти професии, од сите околни места, а меѓу нив најрадосни беа децата. Весели и насмејани со подарок во рака, купен на многобројните тезги со играчки и сувенири. Денешниот ден е посебно доживување за сите присутни, а останат е како традиција востановена пред многу години и за која и младите се залагаат да продолжи. Овој ден е пресветел ден за мене лично, а свака година доаѓам. Иначе, дали младите ја чуваат традицијата? Па мислам дека ја чуваат. Се гледаше и синојка, например, имаше многу гужва, себе се бер богато, младите бе излезени сите, тоа. Долазимо сваке години у Жилче кој е рођака и онда долазимо... Доаѓаме секоја година, најпрво во Жилче кај роднините, па потоа и во Лешак. Тука имаме роднини, мојата сопруга е македонка со потекло од Жилче. Подаривме икона во манастирот Свети Атанаси и многу е убаво овде, како и сите обичаи. И овој супер е лепо и сте обичаи. Овој ден е прекрасен ден на помош нека ние за многу години. Свака година идеме и на вечер и преку дан. Свакоа стално идеме. Дали младите ја продолжуваат традицијата? Га продолжуваме послабо. Ние постарите уште као порано и така и годинава идемо. Свака година. Со друштво, сами, кога и како. Овде се наоѓаме со пријатели. Со свите.
Неколку година традиционално, а веќе неколку години само на денот, значи поминао ние време јако го одевме само на вечер, јас сум член на женскиот дунавски хор Менада. Овој ден е посебен за сите нас, бидејќи еден од најголемите православни христијански празници, Успението на Мајката Божја. Пееме ние во манастирот Свети Атанасие Велики, а мораме да напоменеме дека вистинскиот празник всушност е во црквичката што е позади манастирот, која што е навистина од голема историска вредност и сега се надевам дека со хорот ќе одиме да ја посетиме. Традицијата за прослава на празникот попознат како Голема Богородица во манастирскиот комплекс во Лешок налага освен на самиот ден да се богослужи во предвечерието на празникот. Вчера митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф во сослужение со повеќе свештенослужители чиноначалствуваше со светата архирејска литургија. Сите ние денес созрасавајќи го светлото Успение на Богомајката, да се поучиме и да го следиме незиниот живоносен пример, да се смириме пред луѓето и пред Бога и да живееме во послушание на неговите свети заповеди, те и ние како неговата мајка во последниот ден да преминеме од смрт во вечен живот, знаејќи пак за големата милост на Богородица кон човечкиот род и за незиното постојано застапништо за нас пред својот син и наш Бог, да прибегнуваме почесто кон незината света икона, подигајќи ги рацете за славословие и воспевајќи ја да се помолиме да не води по патот на Христовите повеленија и вечно да се застапува пред Бога, кој одгонувајќи го сонот на унинијата во нас, ќе не облагодатува, ќе го благодатува нашиот помрачен разум, та ослободени од прангите на гревот, да дадеме милост пред Него, единствениот животодавец, сега секогаш и во вечни векови. Амин. По завршувањето на црковниот дел, верниците исто така се собраа во црковниот двор. Река од народ се сливаше од сите страни. Неколку илјадници посетители беа дојдени да бидат дел од традиционалното чествување на празникот во Лешок. Години наназад, знак на препознавање на прославата на Успение на Пресвета Богородица во Лешок и одржувањето на фестивалот на ново создадена македонска народна песна Лешочки фолкфест. Денешниот празник, посветен на Пресвета Богородица, е домашна слава на многу православни семејства. На празникот му предходи двонеделен пост.